Како со Грција, така и со Бугарија, таинствеността на македонските власти во однос на преговорите со источниот сосед се повеќе наликуваат на оние со јужниот, каде Република Македонија си ја залепи кованицата северна. Премиерот Димитар Ковачевски не открива ништо конкретно за прашањата кои будат голем интерес кај граѓаните. Запрашан за преговорите наместо одговор за историските и идентитетски прашања кои се преговараат со источниот сосед, премиерот говореше за работата на другите работни групи. Не постои никакво тајно преговарање, ниту било каков таен договор. Вие знаете дека во односите со Бугарија имаме односи кои што се базираат на искрена комуникација помеѓу двете влади, помеѓу двата премиери. Веќе работат работни групи со конкретни резултати во делот на економијата, инфраструктурата, во делот на образованието, културата и европските интеграции. Истиот начин на комуникација со јавноста во преговорите со Грција го имаше и поранешниот премиер Зоран Заев. За разговорите со Алексис Ципрас не се откриваше ништо се да промената на името, освен пробниот балон со Илинденска Македонија. Република Илинденска Македонија е името за кое е можен компромис со Грција. На англиски Republic of Илинден Macedonia. На албански Република Илиндитасе е Македонис. Република Илинденска Македонија е име со кое го зајакнуваме темелот на нашата република. Сепак овој предлог со кој се фалеше Заев не беше прифатлив за Грција, па на крајот ја добивме. Да живее Република Северна Македонија. Единствено што сега слушаме од владата е дека немало се чепне во националните интереси на Македонија и македонците, но се поставува прашањето дали можеме да веруваме ако се знае дека ветувано беше дека нема да се промени името на државата. Додека дишам, додека го дишам овој македонски воздух и докога ме држи памет. Дека мојот дедо, мојот татко, сите мои предци, јас, мојот син и керка сме македонци, родени овде во Македонија. Тоа не може да се случи. И не само тоа, верувам дека не постои роден човек во Македонија. Подготвен да излезе пред парламент и да бара промена на устав заради промена на уставното име. Поранешниот премиер дури велеше дека не постои човек кој би дозволил промена на според Заев од личниот устав. А што се однесува до уставот, гарантирам, одличен устав имаме. Европски устав. Уставот нема да дозволам никој да го смени. Уставот ќе се почитува. Уставот ќе се спроведува. Нема менување на уставот. Бидете спокојни. Ветувањата кои беа дадени веќе беа прекршени. Македонија стана северна, променет беше уставот. Сега покрие молкот има ветување дека нема се чепка во македонскиот идентитет. Постанува да видиме дали сега власта ќе остане на својот даден збор.